Патеката по која се движела американската мисионерка Мистон ќе прерасне во нова туристичка рута во општина Василево. Проектот е дел од прекуграничната соработка со општина Кресна од Република Бугарија и вклучува развој на културно-историски, вински туризам, како и унапредување на инфраструктурата за четирисезонска туристичка понуда. Рутата по стапките на Мистон ќе биде брендирана и промовирана како културно-историска дестинација и ќе вклучува спомен соба посветена на нејзиниот престој во регионот. Истовремено, во бугарските општини Кресна и Струмјани ќе се развива винска рута, фокусирана на автохтоната сорта грозје Керацуда. Овие активности се дел од заеднички прекуграничен проект вреден над 967.000 евра, финансиран преку ИПА програмата за прекугранична соработка. Значењето на самиот проект е огромно, не само од аспект на инфраструктурата, туку и на приближувањето на самите граѓани од двете општини. Во самиот проект имаме предвидено форуми, обуки, кои што ќе бидат присутни и граѓаните секој од двете општини и на тој начин ќе ги препознаат и ќе ги презентираме потребите, можностите на регионите од двете страни на границата. Проектот предвидува и реконструкција на Домот на културата во селото Градашорци и на поранешниот пионерски камп на Пирин планина, кој ќе се пренамени во екоцентар. Ќе изградиме модерен екоцентар. Ќе изградиме модерен екоцентар во местноста Синаница, кој се наоѓа на 15 километри од градот Кресна. Се работи за исклучително важен проект, кој меѓу другото ќе може да се искористи и за проекти од типот на зелени училишта, а децата од двете држави ќе имаат можност да се запознаат со посебностите на нашиот регион и Пирин планина, како и целиот биодиверзитет. Екоцентарот ќе биде целосно енергетски ефикасен со фотоволтаични системи и можност за производство на електрична енергија. За зголемување на видливоста и достапноста на новите дестинации, проектот предвидува изработка на виртуелни тури, промотивни видеа, како и веб страници посветени на новокреираните туристички рути и понуди. Зоран Ѓорѓиев за Сител телевизија.